чертия Тарджи от другата страна. Денес еден човек, излегувайки от судот, го скрши мразот и рече дека не се чувствува завиновен. Само ради тоа што некој нема чувство за да знае кога треба да се чувствува виновен, ние во изминативе години се чувствувавме и понижени, и обезхрабрени, и гладни за правдата, за луѓето кои не обкружуваат и кои ги сакаме, за сите оние за кои што живееме и, за кои обстојуваме. Овие 10 години некој сето тоа ни го погази. Само за да се нафатира во странство и за да изгради овде палати кои ние можеме да ги гледаме само преку зидови. Денес првиот меѓу нееднаквите го скрши мразот. Имаше од пред една година и еден таков што мислеше дека никогаш нема да седне на обвинителна клупа и да цапне во обвинителство. Последниот пат кога излегувал од таму, дал изјава дека сите действија што ги превземаат јавните обвинители се тенденциозни, дека сакаат да му го нарушат угледот и честа, него и на неговите блиски соработници. На рака се бројат, на прсти се бројат, милионите не му ги знаеме и не можеме да му ги доизброиме. Еве го дојде денот. Сите со ред, еден по еден, ке излезат, ке си го дадат одветот, ке си го одлежат своето и ке ги пречекаме како обични луѓе преди Дризово. Тогаш ние нашата правда ке им ја испорачаме за изгубената иднина на сите наши деца. Уште еднаш ви порачувам, ништо не ни можат. Сите оние фарси, закани, верувам дека секој овде од вас на посреден или на непосреден начин, преку познат, преку пријател или преку непријател, ви има стигнато по раката да не се инволвирате во сето ова. Да не ве лажат, да се охрабрите. Сега мразот се крши. Гледате ли? Уште еднаш ви благодарам за поддршката која вчера ја искажавте, за моето повикување. Верувајте, ништо не значи. Премногу малку е тоа што можат да ни го направат на сите нас. Ова е само доказ дека режимот се руши. Мразот се крши. Доаѓа про